Фудбалската јавност, Битола, но и цела Македонија денес е во шок. Спортска Македонија со огромна тага ја прими веста за трагичната смрт на директорот на фудбалската репрезентација и еден од најдобрите фудбалски голмани кои некогаш сме ги имале. Петар Милошевски синоќ ја загина во тешка сообраќајна несреќа на клучката од автопатот Крива Паланка Куманово, кај кумановската населба Карпош половина час пред полноќ. Сообраќајката се случила кога џип управуван од 62-годишниот ЖБ од Кумановско Малотино, кој се движел од Куманово кон Крива Паланка, директно се судрил со автомобилот марка Пежо во собственост на Фудбалската федерација на Македонија, кое било управувано од председателот на федерацијата Илчо Георгиевски, кој е полесно повреден, а во возилото освен Милошевски биле уште две лица кои се здобиле со тешки повреди. Милошевски и Георгиевски се враќале од хуманитарен фудбалски натпревар. Петар Милошевски е роден во Битола на 6 декември 1973 година. Кариерата ја почна во Пелистер, каде што беше активен крај голот 3 години, од 1994 до 1997. Потоа направи трансфер во Вардар. Една сезона беше доволна за квалитетите на Милошевски да излезат на површина, пошто следуваше ангажманот во Турција во екипата на Трабзонспор. Таму одигра 60 надпревари и по две сезони премина во составот на Малатјаспор. 3 години и 62 надпревари на голот на турскиот тим. Следниот трансфер го реализираше во 2004 година, кога подпиша за Ачапат Себатспор. По една година и 12 меча за овој тим, Милошевски ја напушта Турција и се сели во Кипар. Во Енозис Милошевски се задржува најдолго во својата кариера, 7 сезони и 131 настап. По ангажманот во Кипар, нашиот легендарен голман се повлекува од активното играње фудбал во 2012 година, пошто беше назначен за директор на фудбалските репрезентации на Македонија. Работата во куќата на фудбалот му представуваше огромна чест и задоволство. Пред една година, на 21 март 2013 година, беше во родниот град за подпишувањето на договор за изградба на фудбалско игралиште со вештачка подлога. Ова е проект кој спаѓа во програмата Hattrick од УЕФА и услов за да се добие овој проект беше завршувањето на куќата на фудбалот, која веќе утре се отвора. Мишо Платини доаѓа специјално да ја отвори. И практично од наредниот ден ќе можеме веќе да аплицираме за 10 терени из Македонија со вештачка подлога. Милошевски остави неизбришлива тага во македонскиот фудбал, во нашата национална репрезентација и со 59 настапи во дресот со црвено-жолти бои е на 7-то место на вечната ранглиста. Секаде почитуван како голем спортист, джентлмен, човек што имаше само добар збор за соиграчите, за ривалите, за помладите. Неговите колеги и соработници денес останаа без зборови, сите во неверување и со голема болка во срцето. Пандев, Пачовски, Седловски, Џиџи, Хаџиевски, Шакири и уште многу други. Веста за трагичната смрт веднаш беше пренесена и во Турција и Кипар, но и во соседните земји. Се огласи и Фудбалската федерација на Македонија. Замина човекот со големо срце. Оптимист со ведар дух, голем работник и фудбалска легенда во секоја смисла. Роден битолченец, првиот голман на македонската фудбалска репрезентација, со голем број на репрезентативни настапи до самиот крај на својата кариера. Фудбалер кој секогаш беше на располагање на репрезентацијата, таа за него беше пред се друго. Вистински македонец, лидер, човек за секоја почит. Петар Милошевски до последен момент остана доследен на своите принципи, висока моралност и спортски ферплеј и како таков ќе го помниме, велат од Фудбалската федерација на Македонија. Човек со карактер, големо срце и вистински херој.